Здраво на сите и добродојдете во ново видео на македонски јазик. Денеска ќе разговараме малку за самиот маркет и што се случува и што јас лично мислам дека е добро да се прави во тој маркет. Исто така ќе одиме за yield farming и кои алатки јас лично ги користам, затоа што самите алатки стануваат се подобри и се полесно е да се користи за yield farming и мислам дека е добро време да се влезе и да се заземат добри позиции, затоа што се прави пасивен приход и дури спијате. Е сега, ајде да одиме едно по едно. Првин, не сум финансиски советник, се што кажувам тука во ова видео е мое лично мислење, значи немој да инвестирате повеќе пари отколку што може да си дозволите да изгубите. Исто така, денеска нема да зборувам за мајнери, за нодови, за такви работи, но ќе ви кажам за еден многу добар бот, трейдинг бот, одма уствари ќе ви кажам. Планирам да влезам тука, чекај, дали се гледа, о, да, ете, да, тука сум. Планирам да влезам тука, затоа што во овој трейдинг бот, ако појдеш во, го следам од околу, излезе пред некаде пет недели. Од точно излезе на 6 март, точно пред да се срини цел маркет јако. И самите перформанси за овие пет недели, колку што е на самиот маркет, за сега е на 22% плюс. Значи на самиот маркет што се срина 20% плюс, нели, overall, тоа е плюс 22%. Сега ќе влегувам во овој бот, баш ќе, ова е copy trading, тоа е бот кој што прави трейдинг, но може да го следиш како copy trading, значи set and forget. Тука ќе влегувам и ќе оставам линк да, долу под самото видео, може би утре или други ден, зависи кога го гледате видео. Уште не сум влезен, треба да се регистрирам сите тие работи, но го следам од самиот почеток, сакам да видам како ќе бидат неговите перформанси, има max drawdown од 27%, до сега излегува многу добро. Значи, а сум бил во неколку copy trading, сум се изгорил, најмногу заради тоа што влегов многу касно или просто не земав профити. Сега целта тука ќе ми биде влегувам, ако ми ги дуплира парите, вадам 30-40%. Ако ги дуплира пак парите, пак вадам 30-40%, значи константно си земам малку профити, ќе ставам, не знам, 200-300 долари, толку можам да си дозволам во овој момент, затоа што сува пара тешко, се е вложено внатре. Значи, јас сум Крипто Филип, иначе сите кои што не ме знаете, правам видео на англиски јазик и понекогаш на македонски јазик. Не правам многу видео многу често во последните неколку недели, затоа што самата сентименталност на самите луѓе, на сите нас, е многу ниско долу. Значи, да бидеме реални. Крипто маркет се сринува во последните 4-5 недели. Тоест во последните три месеци е катастрофа, а посебно во последните три недели, затоа што со самите овие што се тарифи, нели, на Трамп, значи го избудали целиот свет. И маркетот се срина до земја. Е сега, може да го гледате тоа да се исплашиме сите, да избегаме, да продаеме се, или просто може да го гледаме како the best opportunity in your lifetime. Зависи од сите вас. Не зборувам само за крипто. Зборувам за stocks и за сите тие акции, за берзи, значи се е долу. Е сега, во глобала, слушајте го Антонио, има илјадници, стотици видеа, секој ден топ видеа, се што објаснува. Значи, според мене, после секој дип, после и доста слушав, доста добри аналитичари, кои што се во сток маркет или во крипто со години, значи, после секој добар дип, има добар памп. Колку ќе оди нагоре, никој не знае. Кога, дали ќе оди уште надолу, никој не знае. Може би, се е можно. Гледате што се случува. Но, затоа најдобрата стратегија е DCA. Проблемот е што немаме повеќе пари. Значи, кој има кеш, супер, браво. DCA е една од најдобрите стратегии, посебно сега во овој маркет. Но тој што нема пари, јас сум all in од веќе од недели, некни нешто што можев да продам, што извадов и влегов во други позиции, сега гледам да си трупам само blue chip токени. Ајде малку да направиме zoom out од самиот маркет. Иначе, поздрав до сите во македонската група на Telegram во Крипто Македонија. Ќе оставам линк под самото видео до Хелсинки, до PR1V473, Пепи 77, Крицата и до сите тука членови. Поздрави до сите Blue Dragon, еве ги. Ако имате некои прашања, прашајте ги. Секогаш има таму луѓе кои што може да ви одговорат 24/7, што се вика. Е сега, не заборавајте, има и криптоконференција еден викенд пред Кирил Методи, но сето тоа Антонио ќе го објави. Океј, одиме малку за самиот маркет. Биткоин седи на 83.000. Според сето ова што се случува, Биткоин имаше пулбек од 108, околу 25%, ако не се лажам, до 30, 28%. S&P 500 имаше околу 20%. Значи, биткоин, ако S&P 500 имаше досега 20% pullback, биткоин требаше да е долу околу 50-60%, но држи екстремно добро. Тоа што значи дека огромни риби, огромни пари влегуваат внатре. Значи, фундаментално стоиме екстремно добро со крипто, но по цена стоиме екстремно лошо со крипто. И тоа е вистината. Ајде само малку zoom out да направиме. Гледајте се. Многу луѓе викаат дали да продавам сега, дали да излегувам. Значи, многу е тешко ментално да стоиме внатре во овој маркет. Ако не можете да го поднесете оваа турбуленција на маркетот, да оди горе 10, 20, 30% на еден ден, или да оди долу 10, 20, 30, 50% во еден ден, излезете од маркетот, бегајте, спијајте си мирно. Сум бил во овој маркет со години сум, не, порано многу се грижев, бегав, паничев, продавав на црвено, купував на зелено, како и сите, 95% што прават тука, но сега сум chill out. Сега си правам yield farming, си крцкам, иако е долу портфолиото, гледам да правам пасивен приход. Сѐ ќе ви покажам на самата конференција, ќе ви покажам толку информација од една година информација кој што јас правам yield farming. Ајде да одиме понатаму. Да не го тупаме видео. Значи, го кажав за самиот бот, тоа го заврши, супер. Е сега, ајде да одиме за Cardano. Гледајте се, пример, Cardano само пред малку беше 1,20 во декември. Сега е долу 64. Значи, гледајте кај се купува, ако некој купува. Одиме понатаму, Chainlink. Па Chainlink појде највисоко беше 50 долари. Chainlink за мене е еден од најдобрите токени. Мислам, многу, многу, многу добар. И гледајте сега, ако се вратиме назад во последниве таму три-четири месеци, одозгора, од 26, 27 долари, па слезе долу до и 10,5 долари. Гледајте колку, значи од 30 долари слезе долу до 10,5, до 10 долари. И колку ќе оди надолу? Уште ќе оди надолу? Не ми се верува. Ако оди надолу кај шест, седум. Значи, подобро е, upside potential е многу поголем отколку downside. Разбирате? И сега, пример, јас вака го мислам. Ако сега ставам тука 100 долари, од тие 100 долари, 50 ќе станат си, ако падни долу, 50% си ќе станат 50 долари. Значи, да падни 50, ќе падни до 6 долари, што може да се случи. Но, ако се качи нагоре до кај 40, 50 долари, од 100 долари, ќе бидат 300, 400 долари. Значи, направам пута три, пута четири икс. Од овие цени тука, мислам, се едни од најлесните пута три, пута четири, пута пет икс да се направат. Значи, пак, само да повторам, не сум финансиски советник. Е сега, Хедера, zoom out, држи многу добро, имаше добар pullback од околу 36-7 центи, pullback до околу 12 центи и еве го оди нагоре. Гледајте, BitTensor, гледајте ако некој купува, гледајте ги чартоиве, не одете во седум дена што се случува, еј, се качи, беше 170. Никој не може да го фати дното. Многу е тешко да го фатиш дното, исто така е премногу тешко да го фатиш all time high да продаваш. Значи, тоа е екстремно тешко, тоа е невозможно. Може ќе фатиш еднаш, еден пат, ама втори пат нема да имаш толку среќа. Е сега, BitTensor, ако одите на седум дена, ќе речете, „Лале, се качи нагоре.“ Да, ама ако одите на макс, гледајте кај купувајте. Гледајте колку е долу. Значи, направите zoom out. Немојте да играте емотивно многу. Ако сте многу емотивни, излезете, истрчете еден круг, јадете еден сендвич, земете на скара прилепска и вратете се назад. Подобро ќе размислувате. Јас барем така правам. Само жално што овде нема скара. Еве за некои мим токени. Мим токени ве неќам да зборувам. Толку се долу, што еден мал, ова памп да има, мислам дека ќе појде пута 50, 60, 80%. Сега ќе ви дам и пример. Сега, гледајте го, Dogwifhat Hat, ако направите за три месеци, се сринува надолу, ако направите за еден месец, вау, ќе рече до 33 центи, појде до 45. Па 50% се качи од 30 центи до 45 центи се 50%, 40 и нешто проценти за еден месец. Толку се ненормални овие мим токени. Ако почна макс, гледајте колку е долу, гледајте колку е ниско долу. Ова е еден blue chip мим токен. За Етериум истото. Ако појдете на макс, гледајте колку е долу Етериум, гледајте. Дали ќе оди уште долу? Можеби. Ќе појде под 1000 долари, чисто се сомневам, но никој не знае. Нир протокол. Нир протокол за мене е многу добар токен. Гледај, се искачи горе-долу до колку беше, до кој 10, колку беше, ќе да видиме. Точно, да, 8,5 долари, тука беше околу 8,5 долари. Појде долу до 1,90, 1,80, 1,90, еве го, 1,91. Еден, од 8,5 долари до 1,90. Четири пати се симна надолу. Значи, сега треба да се качи четири пати нагоре, за да ја достигне таа цена. Само да се качи на ова цена што беше април, месец лани. А да појдиме примерно во Макс, ако појдиме, па тој беше над 20 долари. Значи тоа е 10x само да појде all time high до 20 долари. Дали е можно? Па да, мислам да. Е сега, гледате го овој, како беше? Fartcoin. Што е, чекај. Fartcoin. Па Fartcoin е од 12%, јас чекам да падне, нек ни не влегов за жал. Па гледајте, од 2 долари се симна долу до 23 центи и се качи до 80 центи. Значи 4x направи Fartcoin за, еве го. Колку беше? 9, 10 март, 23 центи. Сега е 13, 14 април. За еден месец се качи четири пати. Толку е ненормално крипто. Океј, тоа што сакам да ви покажам, што се случува со маркетот. Според мене е многу добро DCA да се прави. Не се знае колку ќе оди горе, не се знае колку ќе оди надолу. Најдобро е DCA, zoom out секогаш правете. Е сега, сега што правам јас? Ништо не менувам. Ви кажувам дека ќе влегувам во тој бот, во тој што е copy trading, и си правам yield farming. И од yield farming ништо не правам. Не влегувам многу горе-долу, но користам Matrix Finance за да ми дај и баш ќе разговарав денеска со Џек, тој што е главниот од Matrix Finance, за да може да направиме едно кратко интервју. Се надевам да го добијам пред Велигден или после Велигден. И што правам јас? Јас ги користам неколку алатки. VFAT, го користам многу сега Matrix Finance. Orca направиле феноменален апгрейд. Исто така го користам и Crystal. Crystal, знаете, еве примерно како се користи Crystal. Па многу просто, одите на Crystal, има долу линк под самото видео. Немој да скокате по овие APR, оти е ризично. Појдете тука, видете во 24 часа колку има фи и каде кој има најмногу. Имате глед Ethereum со USDC, имаме Ethereum со CBDC, со Bitcoin. Добро, ама тоа не плаќа многу. Virtual има многу. VET со Aero, еве ти VET со Aero, многу интересно. Одите на VET со Aero, истото може да се направи на VFAT. Јас го сакам повеќе VFAT заради тоа што е многу лесно за работа, но и Crystal. Толку алаткиве стануваат подобри и толку се полесни за информација, за работа, каде што ви дава толку информација што е жално да не ги искористите за да направите пасивен приход. Добро е да се позиционирате сега. Кога ќе појдете на Crystal на некој пул, самиот пул автоматски, кај се тука може да видите на 1 час, на 4 часа, најдобро е на 4 часа, и тука одете секогаш на, тука на второто на VET, на Ethereum, самиот пул автоматски ви дава која позиција ви препорачува да ја земите. И вие после си играте. Јас би сакал, примерно, да одам не 40 нагоре, ама примерно 30 нагоре, со примерно 5-6 надолу. Тоа ќе ти дава горе-долу средно 42%. Во овој момент. Самиот APR се менува. Реалниот APR, realistic, се извинувам што кажувам некој збор на англиски. Значи, вистинскиот APR во овој момент, во овој маркет, освен вчера што кој имаше малку памп, беше сето над 100%, средно во овој момент е 60, 70, 80% APR. Но е многу подобро отколку само да ги ставите парите во банка. Но знам многу луѓе ќе кажат: „Е, 80% не се занимавам.“ 80% се 80%. Јас тука идам еднаш на две недели, ќе си земам плата и си заминувам. Идам по 4-5 дена, проверувам пулој, правам ребаланс, се враќам по 4-5 дена, пак си земам малку платичка, пак си заминувам. Е, тоа го правам јас. Си имам позиции, само сега што сакам малку да направам малку повеќе ресерч за некои други пулови да ги сменам. Е сега, тоа е, еве примерно, за си ставате тука рендж, го поврзувате вашиот wallet, користете Ledger или некој cold wallet, за да сте посигурни и ставете си рендж и ќе видите колку би добивале APR. Колку потесен е вашиот рендж или опсек, толку повеќе ќе добивате фи или провизија. Е така. Е сега, тоа е за како да користите Crystal. Значи, многу е лесно, си избирате тука chain, обично јас кои што ги користам се Base Chain, кој што е добар, Avalanche има некој, Optimism некој, Solana не го користам, од тука не сум го користел, ама тука обично го користам Base Chain или BNB Chain. Но најмногу за Base Chain го користам VFAT. Како работи VFAT? Многу лесно. Е, сад тука ви пишува дека вие ако ставите на Ethereum со USDC, тука може да видите колку има во овој момент во самиот контракт, нели? Колку има пари, 14 милиони Ethereum со 3.5 милиони USDC, а во рейндж се 670.000, нели? И гледате дека вие, гледате, во овој момент вие би добивале 460% APR. Сега беше 300%. Но тоа варира и се менува на секои неколку минути. Но средно плаќа околу 80 до 120% APR. На самиот рейндж тоа, ако ставите примерно, цената се движи помеѓу Ethereum, а тоа е на Base Chain, тоа е помеѓу минус 6%, значи од 1500 до 1700. Ако се движи во тој опсег, вие би добивале околу 460, околу 1.5% на ден, но тоа не е вистина, вие би добивале околу 0.3%, 0.4% на ден. Тоа е многу добро за сега. Е сега, колку повеќе го зголемувате, толку помалку добивате. Значи, пак ќе кажам, немој да летат ако видите некои бројки тука ненормални, тоа е просто во самиот момент. Тоа ќе се смени на 20%. Треба да земете реалната слика колку добивате вие во една недела, во две недели, во три недели, во месец, во два. Тогаш, во долгорочно, yield farming е стварно многу добро. Многу е битно да ги изберете самите пулови кои што мислите вие дека би ги задржавале тие токени. Примерно, има многу луѓе кои што го играат, и како јас сега го играм, Solana со Ethereum. Solana со Ethereum сум јас во него, не е топ пул тука, но за сега си плаќа. Е сега, минатава недела ми исплати многу малку, но претходните две недели ми исплати доста многу. Средно 8, 10% на месец во последниве два месеци. Тоа ти се околу 80, 90% APR. Без разлика, гледајте сега, тука пишува 19, 900%, но нормално. Треба да направите рейндж, горе и долу, и гледате дека се намалува. Така да треба да видите примерно колку тој пул и е во колку време е, може да видите како одговара, во која корелација се самите токени. Е, гледајте сега колку интересно. За Орка, пред да одам на Metrix Finance, за Орка. Орка со Fartcoin во моментов експлодира. Чекам Fartcoin, иначе, чекам Fartcoin да падне. По можност, ако падне Fartcoin, кај беше Fartcoin, не знам, исчезна. Ако Fartcoin падне доста долу, еве го. Ако падне довде до некаде околу 50 и нешто центи, еве го на 62, супер, топ. Ако падне до околу 50 и нешто, 005, нели? 0051, 52, 53, јас ќе почнам DCA да правам. Оти вчера се искачи Fartcoin до 81, значи горе-долу до 78 центи, 0078. Сега е 0062, веќе е 30% долу од вчера. Но, на Fartcoin, ако повеќе во 4 часа, гледајте, Fartcoin беше до 0018, 0018 беше тука дно на 10 март, и ви кажував дека за еден месец се качи до 0077, мислам, ненормална работа. И сега јас, ова е Fartcoin со Solana, се извинувам, Fartcoin со Solana. Сега, шо правам? Или може да го смените така, не? Како што сакате. И сега што правите? Гледајте, може да правите тука, ова е на Orca, ова е на Solana Chain. Многу е добро затоа што ова е нов апгрејд што направијат, што го прават самиот DEX. Секој DEX се обидува да стани подобар. Но нас, за сите кои што даваме yield, мислам, кои што providing liquidity, нели? Е многу, многу, многу позитивно, затоа што може да гледаме, да играме, да експериментираме и работите ни стануваат многу полесни и подостапни за секој еден од нас. Сега тука вие одите на full, ако одите на full range, без да се занимавате со ребаланс, сите тие работи, без да проверувате, вие би добивале 65% APR средно. Тоа е многу. Ако појдите на костум, во овој момент, ако ставиме на некој рейндж, гледајте се тука, може комотно да ја фатите ова жолта линија. Чека се да ја фатам, еве, и да ја движите, јас сакам од ова тука долу, и сакам да се движам примерно, викате, од до тука, до горе. Значи, вие сте плюс 90% минус 23%. Ако во овој опсег се движи самата цена на Fartcoin со Solana, спрема Solana, што е огромен опсег, значи од 110% горе и долу во овој, нели, опсег, во овој канал, вие би добивале средно по 1% на ден. Дали се гледа тоа тука? Се гледа ли? Да, еве го, се гледа, супер. Да, вие би добивале средно по 1% на ден. Па тоа е ненормално. Затоа го сакам Fartcoin во моментов да влезам, но не сѐ уште. Ќе почекам. Ако падни, супер, ако не, не. Оти стварно многу крена. И за мене е многу висок. Има една алатка која што е најдобра, која што јас лично сега најмногу ја бендисувам, се вика Metrix Finance. Мислам дека кажав малку порано во самото видео, Matrix Finance е направена од Джек, кој што е јутубер, и баш денеска разговарав со него да можам да го добијам на едно интервју за едно 21-30 минути. Се надевам дека во наредните две до три недели ќе имаме едно интервју и ќе го пуштам како видео. Е сега, што е Matrix Finance? Линк ќе оставам долу под самото видео. Matrix Finance е без пари, но има и платена верзија. За платената верзија, од мене совет, ако сакате веќе да влегувате, направете комбинација од двајца, тројца, за да може да ги искористите максимално, затоа што ќе ви биде три пати поевтино, сите ќе го користите. Не кажувајте на многу луѓе. Е, гледајте што е интересно. Matrix Finance ви ги дава едни од најдобрите информации. Појте на Simulate, изберете тука кој пул, значи кој exchange, кој network и токени. Во овој случај денеска ќе ви разговарам за Ethereum со Tao, на Ethereum Chain, исто така Link со Ethereum и Aave со Ethereum. Овие три просто ги зедов, се blue chip токени. Треба да сте во blue chip токени е најдоброто нешто. Ако влегувате со повеќе пари. Ако влегувате со многу малку пари, може да појдете на некои ризични, затоа што е ризично. Ако влегувате со 10, 20, 30 долари, ако тоа ви е ризик ваш, може да влегувате во оние Fartcoin, Martcoin и сите тие глупости. Е сега, гледајте колку е добра алаткава. Затоа ви кажувам, толку се напред работиве, што стануваат работите, што сите се објаснати и yield farming станува многу полесно да се прави и полесно да заработуваат пари. Сега, во Matrix Finance, дали се гледа, само да видам? Да, се гледа. Супер, проценти, супер. Ти го снимав ова, ама не се гледаше ништо. Е, гледајте сега колку интересно. Сега, тука може да си играте на колку деној сакате да одите назад и да видите историја како перформирал тој пул. Тоа е нешто што никоја алатка досега го нема. Затоа јас ги користам овие, што се Вифат алатката, Орка за да ставам ликвидити и сите тие работи и Кристал. Примерно Вифат ми е една од најдобрите затоа што е бела, не можам да го направам тоа бело, не знам зошто, но Вифат е, ја сакам дека е бела, но е многу лесна за употреба. Затоа што е многу лесно да се ребаланс да се направи, да се направи харвест, да се стават повеќе пари, да се намали и сите тие работи, нели, самиот пул. А тука си правам ресерч, многу добро за ресерч. Оти во оваа алатка не може вие да видите како, сад, е, гледај се, тука ви пишува 1000% APR, ама не е тоа вистината. Затоа што вистината треба да дојдете тука и да видите како перформирал тој пул во последните 200 дена. Во последните 200 дена ти вика, ако вие сте биле во опсек минус 17, ајде да го направиме, минус 20 плус 30% опсек помеѓу VET, помеѓу Ethereum со Tao, на Ethereum Chain, кај што Ethereum Chain сега да се стави liquidity е многу ефтино, 4-5 долари кошта, а претходно кошташе 15-20 долари. Значи, 3, 4, 5 долари да направиш liquidity pool е многу добро, затоа правите blue chip со малку поширок опсек. Вие би земале, би заработиле тука 15% на месец во последните 200 дена средно. Ако појдете во последните 30 дена, вие би заработиле само 6,5%, оти нема многу трейдинг волумен. Но во последните 30 дена, во последните, примерно, еве, 365 дена, средно, од колку тука, од кога имаме, од април, точно, самиот пул. Во цело време, кога сте биле во рендж, но не сте биле во цело време, е, од тука сте биле, значи, ајде да се вратиме од кога сте биле во рендж, да видиме. Точно од тука. Од тука сте биле во рендж, цело време горе-долу, со исклучок на малку, вие би заработувале околу 15% на месец. Гледајте колку е добар тој пул. Баш сега го забележав тој, сега може ќе скокнам во Tao со Ethereum, ќе ставам еден добар рендж минус 20 плус 20 плус 30 и ќе го оставам и ќе го заборам. И готово, остај го и заборај го. Затоа што гледајте колку добра корелација, ако го намалите нормално самиот опсек, ви сигурно би заработувале многу повеќе, но сте многу поризични да излегувате надвор од рендж. Ја би заработувале 20%, но зошто да заработувам 20%, примерно, не цело време, овде ќе излезете надвор од опсек, тука надвор, тука надвор, тука надвор помалку, тука надвор помалку, тука надвор, или направи го поширок опсек и заработувајте помалку, но да не се занимавате, е, гледајте, минус, гледајте, плус 30 перфектно, минус 20. Средно 14,44% на месец. Ненормално добро. Мислам дека утре тука ќе префрлам некои пари од други пулови, кај што не заработувам во овој момент, би ги префрлил тука. Значи, внимавајте, колку има повеќе трейдинг волумен, толку повеќе заработувате. Сега, тоа е интересното. Треба да забележите тука, исто како еден, имате, може да видите, нели, volume history. Колку имало волумен, нели, во самото трейдинг, ако волуменот е точно вака добро константен, не се тука може допаднал, некош се кренал, што е најнормално. Ама константно згоре-долу средно, дека може да видите дека средно дека имаме од околу 3.3 милиони, мислам, не знам дали е дневно или на месеци, не знам како го смета. Средно е 3.3 милиони точно, минимум 340.000, максимум 15 милиони, мислам ова е на ден точно, но средно е 3.3 милиони, тоа е многу добро. Тука може да видите кој, примерно кој age, во кој се, колку време се тука. Јас уште ја немам добро доработено. Може да видите во еден месец на кој опсег е тој, колку заработил. Еве, гледајте, 90%, мислам, тука заработил во месец. Така нешто ќе дојде. ROI точно, гледајте, за еден месец, тој и за три месеци 50% овој заработил на тој опсег кој што го има, некој заработил 10, некој 3%, значи зависи многу од самиот опсег, некој 70%, некој 300% заработил за 6 месеци, 300% за 6 месеци, вау! Може да појдете тука apply и точно ќе ви каже тој на кој опсег е тој и може да го искористите, да го видите неговиот пул тој кој што е. Многу интересно. Многу, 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 многу интересно. Еве точно, ако појдете тука, кај беше? 300%. Ми избега некаде. Чекај се да го најдам. Се изнервирав. Еве го. Може да видите точно тука, гледајте, кажува минимум 3.9, макс 11.9, currently 6. Гледајте колку минимум, колку максимум. Е, како, ако го следите овој дечко, тој заработи 300% APR. Има ставено 722.000 долари тука. Вау, замислете колку пари заработил. Тоа е ненормално многу. Така? И liquidity, точно. Значи, тоа е, тој wallet може да го следите, некој whale, некој кит. Е сега, тоа е за Тао. Одиме на, да појдиме на Ethereum Solink. Значи, тоа е на Ethereum Chain. Ethereum Solink има и на Base Chain, но не перформира многу добро во овој момент. Тука, ако појдете на последните 100 дена, вие би заработувале средно околу 10% APR, што е премногу, премногу добро. Се што е над 8% е топ. Тоа е топ ако може да заработувате на месец. Е сега, одите тука и може да видите дека да, малку е полош во trading volume отколку Тао, но average е 14 милиони, нели, на ден, но тоа е во последните 100 дена. За Тао гледавме 160 дена некаде. Е така, може да видите колку често излегувал надвор од рендж, дека излегувал само многу малку, но средно би заработил 10% и тоа е многу добро. Значи, си ставаш некој рендж, ова е минус 15 плюс 25, leave it and forget it. Горе-долу. Значи, многу едно од најдобрите алатки кои што постои во овој момент за DeFi space. Одиме за VET и AAVE. Тие се blue chip. VET и AAVE средно во последните 130 дена, ако појдете минус 16 плюс 16, ќе бидете цело време во рендж, речиси 99% сте во рендж, вие би заработувале средно 7%. 7% средно, а да сте нон-стоп во рендж, што сакате повеќе. Но навистина се загрев за Тао со Ethereum и знам дека Джейк има ставен еден куп пари точно во тој пул. Но овој пул е многу добар и мислам дека утре ќе влезам во овој пул. И знам од каде ќе излезам. Добро, тоа е од мене. Појдете, играјте си, експериментирајте, гледајте, почнете. Ако одите на Ethereum Chain, немој да влегувате со 10-15 долари, затоа што треба да направите пул, ви треба 3-4 долари само да направите liquidity. Така да внимавајте таму. Ќе ви треба, можеби првиот пат ќе ви треба 5-6, затоа што треба да смените едно во друго. За да ставите пул, најдете го тука кој сакате да влезете, во кој рендж, појдете на тука на VeFat и ставете ги точно тие. Примерно, одиме на Yield, нели? Се извинувам, чека да го исклучам. Одите тука, одиме на Ethereum, одиме на, кој беше тука, Uniswap или нема врска. Одиме на Тао. Чекај. А не, го нема тука, го нема тука, оти ги нема од Uniswap пулоите, како што гледам, но нема врска, не е проблем. Тоа што може да направите, може да дојдете тука на Кристал, да го најдете тој пул или просто ако сакате да го ставите тој пул тука, одите да, каде беше, Simulate, Create Position, ќе ве однеси директно до Uniswap и директно го правите на Uniswap ако сакате. Без да одите преку, нели, овие што се различни алатки, или појдете на Кристал, најдете го тој пул кој што е тука, Тао, чекај да видам дали ќе излезе, еве го, vTao, еве го пулот, само излезе, 2 милиони 3, тоа е тој. Појдете, Ставете го тој рендж кој што ви покажува. Значи, минус, колку беше? Минус таму 20, 30, колку е, и сигурно сад ќе ви покаже дека ќе заработувате многу малку, така? Еве, примерно, колку беше? Минус 16 плус 27, како беше? Го заборавив. Ќе ви покаже дека заработувате само 20%, тоа е така, во овој момент. Но, во глобала, средно гледано, од тука бројките се многу поразлични. Ете така, не очекувајте дека пак ќе заработите, примерно на Тао, дека вие ќе заработувате, чека да видиме, Тао ли беше? Да, минус 38 овде проценти. Дека вие ќе заработувате, нели, точно колку што пишува, 15%. Оти може да се два месеци по 15%, мислам по 5%, ама може да имате еден месец 40%. И тоа средната вредност ви ја дава дека би заработувале толку. Ете така, добро. Нема да ви ја тупам повеќе, мислам доволно е од мене. И еден куп информација ви дадов. Играјте си со Matrix Finance, одите на бесплатната верзија, тоа што имате многу информација, или на платената ако сакате. А првин почнете со бесплатната, оти нема потреба. Ако сакате да научите за yield farming, знаете каде треба. Едни од најдобрите места да се научи за yield farming е Crypto Lab Research, каде што има бесплатен курс од неколку часа и стварно ви го препорачувам да влезете тука и да почнете да учите. Океј, поздрав до сите, уште еднаш не заборавајте да оставите коментар, кажете ми дали сте во yield farming или не ве занимава. Чао за сега, се гледаме во наредното видео. Поздрави на сите и имајте прекрасни празници.